Граѓанското здружение Хендикеп Плус денеска побара поголема вклученост во јавниот живот на Штип на хендикепираните лица преку сите сегменти на локалните институции. Општина Штип ќе биде втора, кај што статутот на самата општина, а сега ќе го прикажеме и во аудиовизуелно, ќе биде со гестовен јазик за глувите лица, а исто така во другиот дел од проектот се планира, тоест веќе е во тек изработка, самиот статут на општина Штип да биде на Брајево писмо, тактилно писмо за слепите лица. Штип константно работи на подобрување на условите за живот и инклузија на лицата со хендикеп, но финансиска и друга помош доаѓа и од Република Бугарија. Секоја година нашата помош, програмата. Секоја година нашата програма за помош и развој има буџет околу 1 милион евра. Овие пари се наменети за финансирање на различни проекти. Бидејќи сѐ уште сум нов на оваа функција, ова ќе ми биде прво соочување со реализацијата на оваа програма, но наскоро ќе ги презентираме сите нејзини можности. Проблемите со кои лицата со попреченост се соочуваат секојдневно беа презентирани во форма на извештај, преку кој јасно се гледа кои се потребите, интенциите и обврската на локалната самоуправа и општеството за поголема инклузивност на овие лица.